Еј, Шилегов испадна жртва, човекот кој учествуваше во сите можни скаламуции на СДСМ. Уште од времето на Бранко Црвенковски, кога беше партиски портпарол, па преку Шекеринска и Бучковски, за да на крај стане и потпретседател во Заевото време. Човекот кој со две раце ја поддржуваше промената на името, договорот со Бугарија и што сѐ не. И сега Филипче успеа во очите на јавноста од него да направи жртва. Луѓе, овој човек не е случаен лик. Тој е човек што бил дел од трулиот систем, кој учествувал во неговото деградирање и кој сега сака да се испере. И колку ниско падна СДСМ. Ама за нив знаеме дека нема дно. Така ја водеа државата, така сега ја водат партијата. Така што слободно можеме да кажеме, демократијата во СДСМ е прогласена за мртва. За какви демократски вредности ли ни проповеда Филипче, кога во неговата партија секој поединец, кога ќе зуцне нешто против него, веднаш е на отстрел, шиканиран и на крајот исклучен од партискиот живот? Ја не знам што мислат, ама тоа е, бре, чиста диктатура. И не знам со кое лице излегува на пресконференции да тврди дека во Македонија имало режим како во Иран и Венецуела. Власта била режим. А самиот тој партијата ја води како деспот. Во СДСМ, додека кажеш оп, веќе исписница те чека на врата. За таква демократија зборуваат. Па замислете само оваа гарнитура да дојде на власт. Па не диктатура, туку не знам што ќе имаме. Ќе треба некој нов збор да смислиме за да ги опишеме. На пример, севернокорејска демократија. Што мислите? Ќе им лежи?